Бога никој некој пат не го виде. Единородниот син, што е упазвата на таткото, он го разрече. И воа е мачеништвото на Јоана. Кога пушти чифутито од Јерусалим попове и левите да го питат «Ти кој си?» и признаја, и не са утврли, посведочи и рече «Оти не сам јази Христос». Го питаа «Што си убо? Илија ли си ти?» и веле «Не сам». «Пророк ли си?» и отвеща «Не». И му велет «Кој си убо? Да дадиме ответ на тия дека не пуштија. Што велеш заради себе си?» Рече «Јазе сам гласот на тоа дека вика внатре у пустината, исправејте патот Господинов, как рече Исаија пророкот. И пуштените беа од фарисеите и го питаа и кажаа, зашто убо крстиш, като не си ти Христос, нето Илија, нето пророкот? Јоан одвеща и рече, јазе крстам у вода, ама тоа што е посреде на вас, тоа што вие не го познавате, воа е што иде по мене. Тоа што се чини пред мене, на тоа што јазе не сам достоен да одврзам ременот на скорната му. Вија се чини на витанија од спротива на Јордана, таму дека Јоан крстеше.